Со ликовна изложба, музички точки и ревија на тема „Мојата татковина“ денеска се одбележа патрон празникот на Средното училиште „Димитар Мирашчиев“ во Штип. Учениците и наставниците заеднички подготвија пригодна и свечена манифестација преку која му одадоа почит на Мирашчиев. Голема чест и задоволство го одбележуваме патрониот празник, посветен на ликот и делото на нашиот патрон Димитар Мирашчиев, кој со својата посветеност, труд, љубов и човечност оставил длабока трага во образованието и културата. Токму денешниот ден ја имаме најубавата тема досега, а тоа е „Мојата татковина“. Ние, наставниците, ги учиме како да ја сакаат и негуваат нашата татковина преку знаење, умеење, труд, љубов, почит, хуманост, со креативни идеи да го пренесат сето тоа со изразување на љубов и посветеност на нашата земја. Е ликовна изложба од страна на нашата професорка Лидија Трендафилова, која што се погрижи и денешниот амбиент да биде спремен во стилот на „Мојата татковина“, со која што упатува една јака порака до самите ученици да ја негуваат и вреднуваат нашата татковина. Како што истакна директорката, Текстилното училиште во Штип располага со доволно опремени работилници и стручен кадар, како и ученици кои заеднички придонесоа за реализација на идеите за татковината како тема за патрониот празник. Нашето училиште е местото каде што се градат сите овие вредности. Нашето училиште располага со стручни опремени работилници, како и со квалитетен кадар кој се труди максимално да одговори на потребите на нашите ученици, да ја сакаат и негуваат нашата земја и да упатат порака на учениците колку тие всушност вредат, знаат, умеат и како, на каков начин да творат, да пишуваат, да сонуваат и да ги градат своите соништа. Би сакала да упатам и една голема благодарност до сите наши ученици, посветени наставници кои се трудат максимално да придонесат да овој ден изгледа вака. Нека ни е среќен и вековит патрониот празник на нашето училиште. На денешниот настан учествуваа ученици од Државниот музички училишен центар „Сергеј Михајлов“ Штип, а манифестацијата беше збогатена со точка изведена од страна на дечињата од Основното училиште „Димитар Влахов“.